Формирање контакт точка во Велес за потенцијални домашни и странски инвеститори, изработка на водич за инвестиции, студиски посети во странство за привлекување инвестиции, поддршка на креативно претприемништво. Ова се само дел од проектите кои се содржани во стратегијата за локален економски развој на општина Велес, што ја изготви Вардарскиот плански регион со ангажман на стручни лица од Економскиот институт од Скопје. Со оваа стратегија се дефинираат насоките и предусловите неопходни за развој на локалната економија, притоа ставајќи го во функција целокупниот економски потенцијал на општината. Постапката за спроведувањето на стратегијата ќе биде во надлежност на општина Велес, како и Центарот за развој на Вардарски плански регион, врз основа на предложените приоритетни проекти. Правците во кои ќе се движи локалниот економски развој на општината во наредниот петгодишен период ќе бидат засновани на развојот на локалната економија. Генералните цели на локалната стратегија за економски развој во сегментот на претприемништво и развој на малите и средни претпријатија се одржлив економски развој на општината и намалување на невработеноста, посебно кај младата популација. Стратегијата и петгодишниот акционен план се за периодот 2015-2020. Треба да понудат мерки што ќе придонесат за подобрување на развојот на општината. Истата, според изготвувачите, се однесува на одржливиот развој и функционирањето на општината, а ги опфаќа сите значајни прашања на локалната заедница. Според предвиденото, стратегијата се темели на неколку столбови. Зголемување на можностите за развој на претприемништвото и малите и средни претпријатија и вработливоста на човечкиот капитал преку подобрување и унапредување на условите за работа на претприемачите и малите и средни претпријатија и зголемување на можностите за самовработување. Создавање на услови за поттикнување на домашни и привлекување на странски директни инвестиции, стимулирање, односно поттикнување на креативноста и иновативноста, подобрување на животната средина и развој на транзитен туризам. Советниците на 26-тата седница, која ќе се одржи в четврток, ќе ја разгледаат стратегијата и ќе ги предложат своите идеи, пошто ќе се пристапи на усвојување на нејзината предлог верзија. Истата останува отворена за промени во однос на содржината, за имплементирање на нови идеи што предвидуваат економски развој на локално ниво.